што научивме од животот досега? Дека утрото ги крие најубавите работи. Хаосот во мугрите е всушност тоа што најмногу ќе те недостасува. Но сега не го знаеш тоа. Еден ден ќе стигнеш точно на време и ќе изгледаш подобро од кога и да е. А тие сами ќе го одат патот. Еден ден ќе имаш толку многу време за себе, што ќе посакаш да се откриеш повторно. Твоите очи повторно ќе станат љубопитни и ќе сфатиш дека си токму таму каде треба да бидеш. Мирисот на празниците ќе те подсети на најубавото патување на кое си била, а едва ќе ги чекаш сите нови. Еден ден за празниците ќе има уште повеќе чинии, а срцето ќе те биде и повеќе од полно, затоа што ќе знаеш дека сите ја нашле својата среќа. На што и да те научил животот досега, знај дека вистинските работи доаѓаат во вистинскиот момент. Она што најмногу ќе го паметиш се моментите со твоето семејство, деновите кога само нивната смеа беше важна. Овие празници да научиме да ги цениме нештата што ги имаме во моментот и живејќи го секој ден со полна снага, да им посакаме добре дојде на новите. Среќни празници! Секогаш тука за убавите моменти. Ваш Fashion Group.